Преку оперативниот план за вработување кој опфаќа 28 мерки годинава се очекува да се вработат 8700 лица. Со програмите кои ги спроведува Агенцијата за вработување, како обуки, грантови за самовработување, за започнување сопствен бизнис, за вработување ранливи категории граѓани ќе бидат опфатени 13500 лица. Во моментов невработените можат да аплицираат за неповратни 3000, односно 4000 евра, ако се лица со инвалидност. Првиот оглас колку? 500 лица ќе бидат офатени, 500 гранта, а во вториот ќе бидат офатени 400. Со тоа што после вториот оглас ќе ги најдеме и оние дополнителни компании кои што се брзо кои имаат добра идеја, кои што имаат добар проект и одржливи бизниси, ќе добијат дополнително уште 2000 евра. Само за една година, преку мерките и програмите за намалување на невработеноста, отворени се 46.000 работни места, изјави министерот за финансии Ставревски. Со активниве мерки се креирани 34.000 работни места, плюс со Македонија вработува месечни додатно уште 12.000, тоа се 46.000 работни места преку активниве политики на Агенцијава за вработување, што одлично се вклопува во вкупниот тренд на креирање на работни места. Околу 150.000 работни места се креирани во овие 9-10 години. Две работи да кажам во врска со невработеноста, што две заблуди што се пробуваат во јавноста да се презентираат. Првата е дека овие работни места не се креирани во приватниот сектор. Тоа е неточно, бидејќи од 150.000 работни места, најголем дел се креирани токму во приватниот сектор. Сакам исто да разбијаме на заблуда дека стапката на невработеност се намалувала затоа што се намалувало активното население во Македонија, бидејќи луѓето оделе во странство. Тоа е неточно. Податоците од статистика покажуваат дека активното население во 2015 со последен податок септември е 954.610 лица, а во 2006 било 885.600 лица. Значи, 70.000 лица денеска е поголемо активното население. Активно население она меѓу 15 и 80 годишна возраст. Од февруари започнуваат и мерките за финансирање микро и мали бизниси, како и обуките за лицата со оштетен вид и слух. Имавме доволно средства за да обучиме 100 лица, од кои што слепите лица ќе се обучуваат за обука за масери, ќе поминат 3-месечна обука за масери, за ориентација во простор и описменување на брајаво писмо, додека пак глувите лица ќе се обучуваат за заварувачи. Те мерки што се прават се комплементарни на останатите економски политики и слично на вице-премиерот Ставревски, главните реформи, главното подобрување на бизнис климата е сепак правено за домашните инвеститори. И ако се погледнат и други статистики на страна да види што се како вработување, вкупното ниво на инвестиции од домашни инвеститори е неколкократно поголемо секоја година од оние што се странските. Но добро е тие да се врзуваат. Кога има повеќе странски, има и повеќе домашни. И тоа е еден показател за климата. На работниот состанок со надлежните за креирање на политиките за пад на невработеноста беше договорено вработените во агенциите преку директни средби да ги информираат активните баратели на работа за сите програми кои им се нудат во моментов.